Ќе им пресуди ли Трамп на Алфа Ромео и Масерати? Воведувањето на царините доаѓа во лош момент за двете марки, кои своето опоравување во добар дел го базираат на зголемувањето на присуството на американскиот пазар. Од сегашен аспект гледано, никаква друга алтернатива нема да даде толку позитивни резултати за да ги задржи во игра. Нивната ланска продажба на европскиот пазар беше повеќе од катастрофална. Алфа има пласирано 45.000, а Масерати само 4600 возила. Истовремено, нивната продажба во Северна Америка изнесуваше 8900, односно 4800 возила, што јасно ја покажува нивната ранливост. Сепак, за да не дојде до избрзана одлука, Стелантис има ангажирано надворешна консултантска куќа која треба да ги процени работите и да предложи што понатаму. Реално гледано, голема веројатност има тие како марки да бидат понудени на продажба, за што сигурно ќе има заинтересирани. Се спомнува и партнерство со некои азиски производители, што всушност значи дека Кинезите веќе собираат пари и кројат планови за иднината на славните италијански марки.